Украинскиот парламент гласаше за нацрт уставни амандмани во кои се истакнува намерата на Украина да стане членка на НАТО и на Европската унија. Станува збор за прво читање, а мнозинството парламентарци гласа амандманите да бидат усвоени на следната седница во февруари идната година. Обраќајќи им се на пратениците, председателот Петро Порошенко оцени дека Русија е земја агресор. Фиксуючи в Конституција обов'язковість курсу на вступ до НАТО, на вступ до Євросоюзу, ми посилаємо меседж і до Москви. Ми розстаємося. Остаточно і безповоротно. Росія, як країна-агресор, не має і не матиме вето на наш вступ ані до НАТО, ані до Європейського Союзу. До гласањето за измените на Уставот доаѓа неколку дена откако Украина ја одбележа петата годишнина од почетокот на протестите, кои стартуваа серија настани што дополнително ја наведоа геополитичката ориентација на Украина кон Западот. И ми кожен рік приїжджаємо сюди в Київ, щоб помолитися, стати на коліна, помолитися на місці його загибелі і утвердити в собі вірність в його ідеях, в його бажаннях і тримати так далі, щоб наша країна змінювалася. Щоб... Боль і гордість. Боль від того, якою втратою, якою ціною ми здобули цю перемогу, здобули проміжну перемогу в революції гідності, але якою ціною. Україна веќе има підписано широка трговська спогодба со Європската унія, која во сила од септември минатата година. Предходно ова спогодба беше отфрлена од тогашниот проруски председател Виктор Јанукович, пошто во февруари 2014 година избувна проевропското востание. Јанукович избега од Киев во последните денови од востанието, по кое беше воспоставено проевропско лидерство во земјата, што пак го запали осигурувачот за руското анектирање на Крим и за сепаратистичкиот конфликт во индустријскиот источен дел на земјата. Ова прашање е извор на гнев на Русија, која граничи со Украина и не сака да види таа да биде делот, како што смета Кремљ, непријателски воен блок.